Третата фаза од процесот на либерализација на пазарот на електрична енергија ќе овозможи сите лиценцирани снабдувачи да понудат пониски цени за корисниците од досега регулираните. Менаџерот на Евана снабдување Нико Берберу изјави дека оваа компанија на слободниот пазар ќе понуди најповолни услови. Бизнис корисниците ќе имаат специјален третман со посебни пакети дизајнирани според специфичните потреби на нивниот бизнис. Од Евана снабдување посочуваат дека ќе понудат евтина тарифа за сите бизнис корисници, а во зависност од напонското ниво на кое се наоѓаат, таа ќе биде поевтина и до 40%. Тимови на Евана снабдување развија нови пакети за компаниите и тие ќе имаат можност да одберат пакет во контактите со агентите или самите тоа да го сторат со аплицирање на интернет страната на Евана снабдување. Со новите измени поврзани со процесот на либерализација и реализација на третата фаза, домаќинствата и малите компании имаат право да се снабдуваат со електрична енергија на слободен пазар или да останат на регулиран пазар, каде што цената и понатаму ќе ја одредува Регулаторната комисија за енергетика. Оваа категорија на потрошувачи ќе треба до 15 ноември годинава да се изјаснат дали остануваат на регулираниот или пак ќе се одлучат да се снабдуваат со електрична енергија на слободен пазар. Евана ќе ги снабдува корисниците и ако се одлучат да останат на регулираниот пазар и ако се одлучат за отворениот. Цената на регулираниот пазар ќе ја одредува Регулаторната комисија за енергетика, а на отворениот цената ќе зависи од сите пазарни компоненти, вели менаџерот на Евана снабдување. Оттаму велат дека ќе продолжат да нудат многу поволности за своите корисници, како што е можноста за плаќање на рати, иновативни начини за плаќање на електричната енергија и бесплатни совети за нејзино рационално користење.